Новото име Северна Македонија, како што предвидува договорот од Преспа, ќе се вклучи во учебниците во Грција, одговара во писмена форма заменик министерот за надворешни работи на Грција Маркос Боларис на пратеничко прашање од опозициската Нова демократија. Одговорот на прашањето испратено до пратениците Јоргос Кумуцакос и Ники Карамеос, кои го прашуваат Министерството за надворешни работи на Грција, дали во грчките учебници постојат иредентистички наводи, на што Боларис одговара негативно. Грција како земја членка, меѓу другото на Обединетите нации, на ЕУ, УНЕСКО, Советот на Европа и ОПСЕ, цврсто ги почитува принципите на неупотреба на насилство во односите меѓу државите, принципите на добрососедство, на неповредливоста на границите и на избегнување на употреба на вербална омраза во пишувањето на учебниците што се користат во Грција. Според тоа, во учебниците што се во употреба во Грција не постојат иредентизми, како што тие се споменати во член 9, параграф 5 од договорот од Преспа. Експертите од грчката страна, која предводи токму Боларис, изрази оптимизам дека може да се постигне следната година учебниците да не содржат иредентизам и ревизионизам. Сепак, според Боларис, најверојатно нема да се спроведат оврските 100 на 100, бидејќи нема доволно време. Од македонската влада пак велат дека постои можност следната учебна година во учебниците да биде внесено ново уставно име, но само доколку ставовите се усогласат на паритетна основа и доколку роковите за новата учебна година и наставните програми го возможуваат тоа. Доколку нешто се усогласи, доколку нешто усвојат на паритетна основа да важи и за Република Северна Македонија и за Република Грција, и доколку роковите за новата учебна година тоа го дозволуваат и наставните програми, да, можно е да се сменат учебниците. Ко-председавачот со македонскиот дел од комитетот на експерти амбасадорот Виктор Габер претходно изјави дека во учебниците треба да се избегнува она што представува анимозитет и непријатност. Во меѓувреме во Атина почнала реализацијата на планот за подигнување на споменик на Александар Велики со поставување на основната база на која ќе стои 4-метарската статуа.